Крајот на 80-тите и раните 90-ти години на 20-тиот век донесоа големи промени во светот, а особено во Европа. Со падот на Берлинскиот зид почна да се испишува нова европска историја. Заврши студената војна. Заедно со зидот, под налетот на демократските сили, падна и комунистичките режими кои половина век го делеа континентот на два дела. Во тие големи чекори, кон освојувањето на демократијата се вклучи и Македонија, започнувајќи го патот кон самостојна и суверена држава, надвор од Југословенската федерација. На 25. јануари 1991 година, Македонскиот парламент ја усвои Декларацијата за независност на Република Македонија, по што следуваше и одлуката за распишување референдум. На 6. август 1991 година, Собранието на Република Македонија со акламација донесе одлука за распишување референдум, на кој граѓаните на Републиката требаше да се изјаснат за прашањето. Дали сте за суверена и самостојна држава Македонија со право да стапи во еден сојуз на суверени држави на Југославија? Вака, формулираното прашање беше поставено пред се поради фактот што Југословенската народна армија се уште се наоѓаше во македонските касарни и низиниот врв размислуваше со силата на оружјето и заплашување да го спречи неизбежниот процес на распаѓање на самата федерација. Референдумот за самостојна и суверена Република Македонија беше спроведен на 8 септември 1991 година. Од вкупно запишаните 1.494.626 гласачи гласа 71,85%, а од нив тури 95,32% се изјаснија за формирање самостојна и суверена држава. Врз основа на резултатите на референдумот, кој ја отсликуваа желбата за независност на граѓаните, Собранието го заокружи процесот на осамостојување на Република Македонија. По ова изјаснување, на 17. ноември 1991 беше донесен и изгласан првиот устав на суверена Република Македонија, а следниот месец на 19. декември 1991 година во Собранието беше усвоена Декларацијата за меѓународно признавање на Република Македонија како суверена и независна држава. Неколку месеци подоцна, ЈНА ја напушти територијата на Република Македонија, а на 18. август 1992 беше формирана и армијата на Република Македонија. Важен чекор кон монетарното и економското осамостојување беше и воведувањето на македонската валута, денар, на 26. април 1992 година. На овој начин, 8. септември 1991 година останува да се памети и да се празнува како датум на кој беше формално почната и остварена историската цел на нашиот народ. Овој датум означува реализација на идеалите и копнежите на генерации македонци кои ги посветија и ги дадоа своите животи во вековната борба за формирање самостојна македонска држава, во која конечно македонците, заедно со другите граѓани кои се дел од заедниците во Македонија, ќе може да живеат слободно и самостојно. 8. септември е ден кога се слави независноста на Република Македонија.